Ѓубривата ја потхрануваат почвата, ги прават растенијата поотпорни и влијаат на нивниот раст. Оваа агротехничка мерка е важна и доколку земјоделците сакаат да ги зголемат приносите во жетва, треба да ги третираат посевите. Агрономите порачуваат дека до крајот на месецот уште еднаш треба да ја применат оваа агротехничка мерка. За земјоделците е добра една препорака дека сега е време и за прихрана на житните растенија со азотни ѓубрива. Значи, ова е вистинско време да се аплицираат азотните ѓубрива. Препорачуваме, значи, ѓубрива некаде со 46% азот. Едно прихранување сега, овој период, и уште едно прихранување може да извршат некаде крајот на март или првата седмица од април. Временските услови засега им се наклонети на есенските посеви. Врнежите од снег и дожд ја зголемија влажноста во почвата. Ова се случи во фаза на братимење на житните култури посејани есенва и се најава за добра реколта. Употребата на минерални ѓубрива ги зголемува приносите до 30%, покажува праксата на земјоделците. Од Државниот земјоделски инспекторат уверуваат дека земјоделците не треба да стравуваат за квалитетот, бидејќи неквалитетните вештачки ѓубрива се повлечени од промет.